Според некои податоци, околу 30% од болестите може да се излечат со користење на природни методи. Денеска сме фокусирани на традиционалните методи за третирање на дискус хернија на ребетот, односно интервертебрална хернија, како додаток на третманот што го припишал лекарот. Пред да се лекувате на ваков начин, препорачливо е да добиете одобрување од невролог. Третманот на интервертралната хемија дома е возможно со употреба на облоги, масти и тинктура. Може да помогнете со комбинација од лук и терпентин, односно смола од некои иглолисни дравја, а ова е само за надворешна употреба. Потребни се 300 грама млеко од смола, кои се мешаат со чаша водка. Чувајте ја смесата на темно место од 7 до 10 дена, а потоа нанесете ја како облога. Направете ја компресијата на ламбиналниот дел или вратниот пршлен во период од 1 час. Овој период е доволен за лукот да почне да делува.